Пратениците во чешкиот парламент се степаа заради тоа што никој од нив не носеа заштитни маски за лице. Чешкиот парламент расправал за поддршка на вонредните мерки поради пандемијата од коронавирусот, а независните пратеници Лубомир Волни и Маријан Бојко дошле на седницата без маски. Откако зборуваше Бојко, а председавачот со седницата Томаш Ханзел му рече на пратеникот дека треба да се срами и да побара да стави маска на лицето. Збор доби Волни за време на неговиот Овој независниот пратеник ја нарече партијата на Ханзел корумпирана партија, а председавачот, откако еднаш го предупреди, му го исклучи микрофонот на пратеникот поради навредлив говор. По ова Волни тргна кон местото на председавачот со намера да му се обрати преку неговиот микрофон, а потегот се притвори прво во турканица, а потоа и во отворена физичка пресметка на Волни со други пратеници. Германските власти размислуваат да ги затворат границите со соседните земји доколку не се реагира брзо за спречување на ширењето на коронавирусот. Дел од европските земји воведоа или најавија заострување на мерките против COVID-19. Справувањето со пандемијата беше тема и на вчерашниот состанок на лидерите на ЕУ, каде се разговарало за ограничување на патувањата како внатре, така и преку граници, за тие што се согласиле дека тоа е право на секоја земја, но и оти е потребна максимална координација на европско ниво. По состанокот од кабинетот на францускиот председател Емануел Макрон соопштија дека тој им пренел на своите колеги од Европската унија дека Франција планира да ги направи ПЦР тестовите задолжителни за сите патници кои што влегуваат во земјата, вклучително и од земјите на Европската унија. За затворање на границите пак размислува Германија. Шефот на канцеларијата на германската канцеларка Ангела Меркел, Хелге Браун, вчера изјави дека Германија најверојатно ќе се реши да ги затвори границите со соседните земји, ако тие не реагираат брзо во спречувањето на ширењето на коронавирусот. Во Кина во последните 24 часа се потврдени нови 103 случаи на коронавирусот, од кои 94 се локални приноси. Поради повторното појавување на нови случаи во Кина, масовно тестирање на коронавирусот е започнато во Пекинг, додека тестирањето на сите здравствени работници започна во Шангај, пренесува Ројтерс.